За само два дена, 10 невработени од Штип побарале пари од државата да станат бизнисмени. Сите тие имаат идеи и веќе готов бизнис план, но немаат доволно средства истиот да го реализираат. Се бавам со багерче, имам за ископ на земја, такви работи, па за унапредување. Живинарска фарма. Мислам дека ќе опстане, бидејќи немаме ние у нашиот регион живинарска фарма. Некои од нив, освен за себе, мислат и на другите како нив, па намерата им е, освен сами да се вработат, парче леб да обезбедат и за други. Со текстил, продавница за текстил, претежно за детски работи. Тоа ми е сеа у план и планирам, нели, уште некој вработен плус да додадам. Можност да ги реализираат плановите и статусот невработен да го заменат со вработен, тие гледаат во двете нови мерки за самовработување наменети за невработени и за лица со посебни потреби, кои денес беа презентирани во Штип. Минатите години беа вредноста на опрема, значи во опрема беше 3000 евра, сега е 4000 евра за самовработувањето. Додека кај инвалидните лица, значи лицата со посебни потреби, лица со оштетен вид, слух, самовработувањето предвидува 270.000 денари и со можност за вработување уште над две лица. За секое наредно лице се следуваат опрема, средства во вид на опрема од 92.000 денари. Очекувањата се дека преку овие две мерки на ниво на држава ќе се отворат околу 1000 микробизниси. Конкретно во Штип, лани мерките ги искористиле 30 невработени, а сега во овој повик се очекуваат околу 20 апликации. Сите оние кои ќе добијат кредит имаат обврска фирмите да им бидат активни најмалку две години и да ги плаќаат редовно сите придонеси.